Zemljodelci takoji со помош и поддршка од УСЕИТ инсталира капка по капка систем за наводнување ги согледуваат првите резултати кај своите приноси. Во Горно Оризари денеска беа представени достигнувањата од поставувањето на овој систем во првото поле со сончоглед во Македонија. Европскиот просек е околу 1800 килограми на хектар, меѓутоа ние тука на ова поле кај што имаме капка по капка за сончогледот, очекуваме преку 4000 килограми на хектар. Значи разликата е огромна. Фармерот е задоволен, ние сме задоволни и сме благодарни на УСЕИТ што помогна оваа акција. Значи капката кошта негде околу 2600 евра, апликантот ја доби бесплатно, добар апликант е, добар фармер, добар одледувач, врши правилни заштити и нормални приносот ќе биде како што треба. Собственикот на земјоделската површина вели дека разликата е очигледна и веќе аплицирал за помош уште неколку хектари. И покрај тоа што земјата каде е засаден сончогледот е една од најслабите класи во земјава, сепак системот капка по капка ги даде очекуваните резултати. Прво ми дадоа за Царевка 1 хектар, постоја потоа упроширија уште 1 хектар за сончоглед. Од сончоглед многу сум задоволен и многу малку вода сум употребил за сончоглед. Све на се два пати имам до сега вадено, а разлика е невидена. Ево можете да видите, на ова е без, мислим што е не е вадено, ова што е вадено. Иницијативата на УСЕИТ за експанзија на мали бизнеси има за цел да се постигнат значително поголеми приноси со што ќе се зголемат приходите. До сега се поставени 120 системи капка по капка во 4 региони во земјава, а плановите се следната година бројката да биде барем двојно поголема. Самиот факт што ќе видите десетици земјоделци од дека денеска од различни региони, од различни градови, од различни поднебја, да укажува дека кај земјоделците веќе се е развиена свеста и полека се развива свеста дека треба да се направи промена во однос на конвенционалното одгледување на одредени култури, како што се пченката и сончогледот, и тоа денеска мислам дека многу успешно го прикажавме и апсолутно е зголемен интересот. На денешното сумирање на резултатите присутствува и десетина земјоделци од други региони. Велат дека резултатите се очигледни, иако земјата е со значително помал квалитет од онаа во Пелагонискиот и Полошкиот регион. Дел од нив веќе започнале процедурата за добивање систем капка по капка. Јас обработувам некаде околу 40-50 хектари земјиште, исто така засадувам сончоглед, пченка, сите оние земјоделски култури. Кај нас може би земјата е подобра, значи се работи за прва, втора класа. Значи, јас сега мојот сончоглед таму што е без наводнување е многу, многу подобар од овој што е тука кап по кап. Значи, планирам да аплицирам. Системот капка по капка е ценовно наефикасен за зголемување на приносите, не само на пченка и сончоглед, туку и на соја.